Во возобновениот манастирски комплекс Свети Великомаченик Ѓорги Победоносец во Мала Речица денес се одржа првата крштевка. Светата тајна крштение ја прими 8-месечниот Дамјан Крстевски од Тетово. За иницијаторите за возобновувањето, за членовите на црковниот одбор, но и за верниците, ова е еден многу радосен ден кој се случува по една година од осветувањето на црквата. Еве после една година од осветувањето на црквата дочекавме и овој радосен момент да ни биде крштевка, прва крштевка после возобновувањето на манастирот. Се надевам дека ќе има повеќе крштевки, а очекувам и да има и венчавки од црквата. Чинот на крштевање на првото бебе во возобновениот манастирски комплекс Свети Великомаченик Ѓорги Победоносец во Мала Речица го изврши протоиерей Ставро Формирко Станковски. Се надева дека ова ќе биде потик за многу родители своите чеда да ги крштеваат, а младите парови да се венчаваат во овој Божји храм. Дека во манастирот Свети Ѓорги, посебно чест на негова, денеска ќе извршиме прва крштевка од светувањето. Па се нам здраве Боже да и понатака, дај Боже што повеќе тука да се крштеват и да се венчаваат. Има секоја недела, имат од црковното настрателство одборници што доваѓат и се присутни тука. Може да се запалат свеќи за здраве на семејствата, за нив, за дечињата и за повозрастите. Значи, иде напел до нас, значи, што може вака почне да биде посветувано и тука да се зашуват и венчавки и крштевки. Манастирскиот комплекс Свети Великомаченик Ѓорги Победоносец во Мала Речица, сместен во подножието на Шарпланина на надморска височина од 490 метри, од неодамна располага и со соодветен простор за излетници. Иницијативниот одбор за обновување на овој Божји храм се труди да ги обезбеди сите услови за враќање на верниците кон ова вековно светилиште, како во празничните денови, така и во деновите од викендите. Се надевам дека ќе има повеќе верници кои ќе доаѓаат овде, ќе го посетуваат овој храм. Напори правиме ние за сите да може да престојуваат. Имо возможуваме услови, фрижидери, шпорет, електричен, да се изготват што сакаат, мислим, да еден ден да помина во животот овде во манастирскиот комплекс. Настојаваме сега и кујна да направиме нова, друга, пошто не се укажа потреба со терасата. 100 луѓе сега одново и 40 старите, што беа кујната стара, ни беше мала, тесна. И сега ве работимо да направимо нова кујна, како би можеле да го послужимо целиот народ, што побргу да ручаат при празниците која ќе биде. Манастирскиот комплекс Свети Великомаченик Ѓорги Победоносец во Мала Речица беше опожарен во декември 2001 година. 10 години потоа беше покрената иницијатива за обновување на оваа црква, која според некои податоци датира од 13. и 14. век, два пати уништена во времето на турското владење и повторно изградена во 1936 година врз старите темели. Во октомври минатата година, возобновениот манастирски комплекс по оштетувањата од војниот конфликт беше и осветен.